Кинескиот Катл, кој е најголем производител на батерии во светот, ја покажа новата генерација на револуционерните Шенџинг батерии базирани на литиум-железо-фосфатна технологија. Според нивните тврдења, овие батерии, кои ветуваат безгрижни времења за собствениците на електрични автомобили, можат за 10 минути да се наполнат за поминување 600 километри. Со други зборови кажано, секоја секунда се влече струја за 1 километар. Инженерите на кинеската компанија со право се горди, бидејќи ваква брзина на полнење се постигнува за прв пат во светот. Според нив, иако е инфериорна во некои показатели, литиум-железофосфатната технологија е попристапна, еколошки поприфатлива и посигурна од другите. Нивните испитувања покажале енергетска густина од 205 ватчаса на килограм, како и способност да се задржи високата брзина на полнење на температури и до минус 20 степени Целзиусови. Нивното масовно серијско производство ќе резултира со преполовување на цената на по киловат час и појавување на електрични автомобили со возна автономија до 1000 километри. Катл, кој е добитник на годинешната Технобест награда на Аутобест, најголемото независно автомобилско жири на Европа по број на земји членки, држи 37% од пазарот, двојно повеќе од најблискиот конкурент. Негови клиенти се скоро сите светски и бројни кинески производители на автомобили.